1,5 милиони денари е вреден новиот спортско-рекреативен центар во Штипската населба Железничка. Од денеска жителите може да го користат. Со ова, обштинските власти го исполнија нивното барање од постоење на ваква спортска содржина. Опфаќа нова тартан специализирана подлога, осветување целосно со рефлектори на игралиштето, нови голови кошеви, детски реквизити за најмладите генерации, едно убаво катче кое што во наредниот период ќе го користат жителите од населба Железничка. Граѓаните не го криеа задоволството што конечно имаат место каде да рекреираат. Ово е супер. Ово е супер направено. Ово е добро направено, нема проблем. Повеќегодишното барање на штипските железничари за изградба на нова канализациона мрежа за неколку месеци ќе биде исполнето, најави градоначалникот Јорданов. Проект кој што ќе биде во износ од некаде околу 15 милиони денари. Но еве го најавувам денеска на пуштањето на во употреба на спортскиот терен за најмладите генерации, дека и нема да застанеме овде со населбата, туку ќе реализираме покрупен проект кој што ќе биде во наредните месеци. Вакви инвестициски чекори на општината се најавуваат и во останатите приградски населби на Штип.